Јас морам да кажам дека таквите шпекулации и понатаму ќе ги очекувам, заради тоа што не можат ништо друго да ми најдат во моето работење, па наводно, еве, со кривични пријави кои некој господин адвокат од Прилеп, тој бил највеќе загрижен за работата на општина Берово, прилепчанецот, повторно е внесена на мене кривична пријава. Ова не е точно. Значи, постапката тече понатаму, Врховниот суд ја врати на повторно разгледување. Јас не гледам дека тука има направено некакво кривично дело од страна на мене за да има основ за поведување на кривична постапка. Така да сметам дека сите тие медиуми кои сакаат да го девалвираат моето работење, седумгодишно работење како градоначалник на општина Берово, сметам дека не им доликува и на нив како информативни институции.